Во исчекување на одлуката на УНЕСКО, која се поизвесно е дека ќе го примести Охридскиот регион на листата наследства во опасност, Министерката за култура Ирина Стефаска вели дека иако има одреден напредок во исполнувањето на препораките, таа генерално не е задоволна од работата на институциите и на властите и на локално, но и на централно ниво. Деценијски направените пропусти и неделувањето, после ни се од глава ни се удира на сите нам. Апелирам дека овој регион ни припаѓа нам и на светот. Апелирам секој да ја понесе својот дел од одговорноста. И овој пат за УНЕСКО нема да се пречка само дивоградбите и нивното уривање, туку и депониите во регионот како главни загадувачи. И за овој проблем, општините од југозападот ги пробија сите рокови кои ги даваше организацијата. Министерот за животна средина Нуредини велики има решение преку изградба на една регионална депонија, најверојатно во Пелагонија. Но за изјавите на струшкиот градоначалник Мерко дека на струшката депонија можело и пикник да се прави, министерот остана воздржан. Нисам бил во пикник во депонија, не. Ке, ние сме во процедура да земаме заем од EBRD. Тоа е, ке биде финализиран до септември-октобар. Дека има одреден напредок во зачувувањето на регионот, потврдуваат и од Управата за заштита на културното наследство, но со акцент дека треба уште многу да се работи за исполнување на сите препораки и точки од планот за управување со регионот. Мора да сме свесни сите дека преку ноќ не можеме све да решиме. Не можам да кажам дека нема резултати, има резултати, има постигнувања, може би оди тоа малце поспоро, меѓутоа резултатите за оние кои што сака да ги видат се видливи. Инаку денеска во Охрид, националните комисии за УНЕСКО на Македонија и Албанија ја одржаа првата заедничка седница посветена на идната координација во контекст на заедничкото управување со Охридскиот регион во согласност со насоките од последниот извештај на реактивната мисија на УНЕСКО.